Прашањата на идентитетот се секогаш збунувачки. Особено прашањето на губење на идентитет. Не само поради некоја реторичка субстанца што ја содржи самото прашање, во секој случај мене ме збунува, уште повеќе што поканата да зборувам на оваа тема ја доби во еден за мене деликатен и траурен момент. Во момент на смртен случај на мој близок човек. Тоа ме натера да размислувам можеби малку филозофски на оваа тема и да помислам кога човекот навистина го губи својот идентитет. Дали тогаш кога ќе го закопаме на некој гробиште, или можеби уште во текот на неговата болест, кога неминовно се менува и неговиот физикус, и неговата психологија, и неговиот карактер, или можеби неговиот идентитет обстанува и по неговата смрт преку преданијата, записите негови или записите за него, и каква врска воопшто има, например, државата, нацијата или етничката припадност со нашето неминовно биолошко исчезнување. Значи, вчера бев учесник на еден многу интересен настан, наречен Жива литература, каде неколку писатели на зададена тема се обидуваа на лице место да направат некаква говорна литература или говорна фикција. Главната звезда на фестивалот, хрватската писателка Славенка Дракулич, заборев да кажам темата, општа зададената тема беше мојата бивша. Значи, хрватската писателка Славенка Дракулич одбра да говори за незината, односно нашата бивша држава, за Југославија. И се разбира кај ги начна идентитетските прашања, компарирајќи или неминовно споредувајќи ја незината релативно нова држава Хрватска со незината матична или прва држава Југославија, со проблемите на слобода на говор, со проблемите на слобода на движење, со ограничен простор, територијален интегритет и така натаму. Јас зборував за Југославија, но не за мојата бивша држава, туку за мојата бивша цигара, за Филтер Југославија. И јас ги начнав идентитетските прашања преку примерот на овие цигари, че Филтер Југославија е првата филтер цигара во Југославија, затоа го носи тоа име, се разбира. Тоа е првото синтетичко име на цигари во Југославија. Сите до тогашни цигари се генерички имења, односно сите оние реки Ибер, Морава, Вардар, Драва, Дрина се всушност имења на сорти на тутун од кои се направени цигарите. Некако малку подосна се појавува Филтер Европа. Тоа е второто синтетичко име на цигари и е првото тврдо пакување во тутунската индустрија во Југославија, произведено во Прилеп, се разбира како Југославија. Поентата ми е во 1998 година, една од првите одлуки на владата на Љупчо Георгиевски беше да се забрани, можеби да се забрани претежок збор, да се укине производството на Филтер Југославија. Беше проценето дека релативно мал број пушачи ја пушат оваа цигара и дека економскиот удар нема да биде сериозен, а на незино место да се стави, да се почне да се произведува Филтер Македонија. Што значи дека некакви политички или пропагандни бенефити би биле појаки од економската загуба што би се направила со укинувањето на цигарите. Токму тогаш во исто време, или малку подосна, некако прекина да се произведува и Филтер Европа. Значи, од овие географски имења на пазарот остана Филтер Македонија, меѓутоа што се случи? Филтер Македонија беше цигара со свој, така да кажеме, со свој друг посебен идентитет. И визуелен, и со друг шмек, и сосема поинаква цигара од Југославија, а пушачите на Југославија едноставно не одбија да ја пушат. Се сеќавам на тие времења, како скитав, како без глава од МТ до, не знам, до 57, до Родео, све барајќи нешто, барем приближно да личи на Југославија. Од друга страна, Филтер Македонија беше исто, како Југославија, направена од црн тутун, од, значи, ефтина цигара, која не можеше да ги привлече пушачите што беа веќе навикнати или имаа свој пушачки идентитет со други некои цигари, а не можеше никако да привлече нови, бидејќи беше баш ефтина, да кажем. Помина некако неколку месеци, не се сеќавам колку, некој се сети во владата
и прилично безгласно ја укина Македонија и таа исчезна од пазарот, а на нејзино место ги воведе Филтер Ориентал. Филтер Ориентал го имаше истиот визуелен идентитет на Филтер Југославија, истата кутија, истата боја, истата графика и истиот квалитет или неквалитет на цигарата. Значи, јас веднаш се префрлив на Филтер Ориентал. Да бидам искрен, името не ми се свиѓаше многу. Има некоја своја посебна негативна символика во враќање кон Ориентот, а тоа е друга тема, не би сега за тоа. Ама не ми не пречеше променетото име. Значи, сите пушачи што ги знаев што пушеа Југославија, тие се една стварно малобројна секта и многу верна, да кажем, се вратија, односно придоа на Ориентал. Ориентал се произведуваше до лани, ми се чини негде. Јас го пушев веројатно до последната кутија, имам дома уште една штека Филтер Југославија, една штека Ориентал. Прекина да се произведува од кога Филип Морис го зеде Прилипскиот комбинат и наместо старите брендови ги воведе глобалните нивни брендови кои владеат во светот. Тоа не предизвика некој голем земјотрес, да кажам, затоа што пушачите на Филтер Југославија некако природно и биолошки исчезна со текот на годините, а сатанизирањето на племето глобално пушачко е толку големо да веќе не смееш ништо да кажеш во полза на било која цигара. Сакам да кажам дека без оглед на името, јас ги викав Филтер Ориентал до крајот Филтер Југославија и кога ги купував секојаш како Филтер Југославија и никогаш не дојде до никаква забуна меѓу продавачот и мене, секојаш ми даваше Ориентал. Или ќе ми кажеше, добивме Филтер Југославија и ќе ми даде штека Ориентал. Значи, поентата ми е дека барем за тој некој пушачки идентитет, беше многу поважна некоја друга работа, а не името. За која е таа, почнав да размислам, која е таа друга работа која мене ме направи да припаѓам на цигарите Филтер Југославија. Значи, веројатно таа некоја култура на пушење и тој обичај да се запали таа цигара и да ти замириса така. Значи, преведено на некој национален или колективен идентитет, веројатно културата и традицијата се многу побитни за припадност нечија, отколку што е самото име. На крајот на криштата мислам, иако ова може да звучи како ерес, дека дури ни јазикот не е толку важен за идентитетот, колку што е важна културата. Значи, обичаите и така натаму. Значи, прашањето не е како ќе зачуваме ние јазикот, него како ќе унапредиме сопствената култура, да кажеме. Второ, многу е, мене лично ми е многу проблематичен и државниот идентитет, односно државата како нација, а особено и етничкиот идентитет, бидејќи идентитетот според мене е првенствено лична определба, лична работа која го сочинува подосна и колективниот идентитет. Односно, дали јас се чувствувам како припадник на некоја група или на нешто. И сакам да ги делам вредностите на таа група или нешто. И зошто би сакал јас, например, да ги делам вредностите на држава Македонија. И што, или да кажеме тие национал-романтичарски ставови, грудката или земјата на која си роден, твојата татковина. Јас сум роден во Словенија. Јас немам, освен фактот дека сум роден во Словенија, немам никаков интимен однос према таа држава. Односно имам како према сите други држави. Зошто би имал, да кажеме, према Македонија? А во секој случај се декларирам како македонец, се трудам, се обидувам да живеам пристојно во оваа држава, што подразбира дека се обидувам
да обезбедам пристојни услови за другите околу мене да живеат и да направиме некакво пристојно место. Меѓутоа, мојот идентитет или било чиј идентитет во 21. век се врзува во овој глобализам, мислам на некои сосема поинакви и други интереси, отколку што се националните или етничките. Имаме на крајот на краиштата свеж пример за тоа. Да кажеме, некогашниот премиер Никола Груевски во Унгарија. Каков идентитет ќе има и кои интереси се го натерале да припадне на некое друго место. Предпоставувам дека не се националните или етничките, него некаква друга припадност или друг идентитет. Во секој случај, мислам дека треба да се позабавиме со функционална поврзаност меѓу луѓето, врз база на некои сосема интереси кои ќе бидат и материјални, и духовни, и секакви, и кои ќе возможат подобар живот.